Јавниот обвинител на Република Северна Македонија донесе одлука за формирање привремена комисија за следење на евентуалните нерегуларности поврзани со извршување на кривични дела од глава 16, кривични дела против изборите и гласањето од Кривичниот законик и други кривични дела кои би биле сторени при организирањето и спроведувањето на изборите, соопшти денеска Јавното обвинителство. Настаните поврзани со престојните предвремени парламентарни избори, закажани на 15 јули, се од општ интерес на јавноста, па оттука е формирана комисија која проактивно ќе ги следи настаните во насока на заштита од криминални или други противзаконски дејствија и превентивно делување, се додава во соопштението. За претседател на комисијата е определен Џелјај Бајрами, јавен обвинител во Јавното обвинителство на Република Северна Македонија, а членови на комисијата се јавни обвинители од вишите јавни обвинителства и Основното јавно обвинителство Скопје. Како што се наведува во соопштението, комисијата на дневна основа ќе ги следи сите настани од државата поврзани со процесот на организирање и спроведување на изборите.